И ти? Што правиш? Тајен код? Мистериозни шкрапаници? А? Не? Песни? Ни помалку, ни повеќе песни. Малата се смета за поетеса. Парите се враќаат. Па јас сум окей. Држете ги рацата подалеку од моите пари. Нов автомобил. Кавиар. Целодневно мечтање. Мислам и дека ќе купам фудбалски тим. Како љубрат ја ова? Oh,